Почитувани, дури три недели по скандалот со закланите животни во зоолошката градина, градоначалничката Даниела Арсовска назначи нов директор. Но, според информациите објавени во дел од медиумите, постои отворен сомнеж дали новиот в.д. директор на зоолошката градина, Драган Илиевски, е назначен согласно законите. Прво, затоа што за оваа позиција не бил распишан јавен оглас. Второ, затоа што според написите во медиумите, Илиевски не доаѓал од редот на вработените. На овој начин се прекршува членот 50 од Законот за јавни установи и членот 34 од Законот за култура. Ако се случило такво назначување, тоа е спротивно и на членот 30 од Статутот на зоолошката градина, каде што јасно се наведува дека вршител на должност директор се избира од редот на вработените. Даниела Арсовска и градската администрација мора да одговорат дали Илиевски е назначен согласно законите и статутот на градината. Истовремено, од она што е јавно приложено како биографија на Илиевски, се гледа дека тој нема никаква поврзаност, ниту пак искуство со слична дејност, пооттаму прашуваме по кои критериуми е токму тој избран за директор. Јавноста мора да добие одговори на овие прашања, имајќи во предвид дека зоолошката градина покрај рекреативна има и едукативна улога за нашите најмлади.